Замрзна и дел од Дојранското езеро. Крајбрежјето на езерото е целосно под мраз, а деновиве температурата во Дојран падна на 11 степени Целзиусови. Замрзна целото крајбрежје на Дојран, бел мраз дебел и по 5 сантими го зафати брегот на Дојран. Ниските температури деновиве достигнаа и до минус 12 степени Целзиусови, што придонесе поголема површина од езерото да добие ледена покривка, особено во делот на Стар Дојран. Концесионерот на езерото вели дека езерото е замрзнато веќе неколку денови, што не е невообичаено во овој период од годината. Според метеоролозите, студот ќе се задржи во наредните денови, а зголемувањето на температурата се очекува на крајот од наредната седмица. И соопштение кое што пристигнува од Комуналец до сите граѓани на општина Струмица се вели дека зимската служба на јавното претпријатие за комунални дејности Комуналец во првите снежни денови до денеска континуирано е на терен и врши чистење на снегот и мразот од улиците и тротоарите. Во расчистувањето се вклучени поголем број на луѓе и механизација соодветна за вакви прилики. А според Бранко Георгиев, раководител на работна единица Чистота од јавното комунално претпријатие Комуналец, досега вели дека досега на улиците се фрлени 32,5 тони сол и 12 тони ризла. Зимската служба на Комуналец работеше и на пробивање на патот од Струмица кон населените места Раборци и Попчево Рич, каде што имаше снежни наноси од 1,5 метри. Од Комуналец ги информираат граѓаните доколку имаат проблеми со снегот и мразот на нивните улици, да се јават на телефонскиот број 034 325 909, за да може зимската служба да интервенира.